Да. Нели, јас Горан, разбираш. Ти баш не личиш. Добро ста. Тука седеше, тука седеше, се видиш. Јадеме ли ние? Да го вклучиме гледачот. Па не здоби. Ако толку многу ти сака душичката, повели на маса. Гледачката има. Гледачката има пред. Добар ден. Добар ден. Добар ден, се јавуваме од Прилеп. Да, поред. Голем поздрав да емисијата ви е прекрасна. И до новинарката Снежана Лутевска. Добар ден, драго ми е. Така. Конкретно имаме едно прашање. Лично сме засегнати од македонското судство. Имав испратено имејл за еден случај за Родинчо Најдовски. А, па да, им, го знам да, случајот. Да, ме интересира, сакаме да стапиме во контакт како може да ни помогнете. Па... Дали го добиште? Да, да, случајот го добив. Останува да дојдете во Канал 5 да се договориме. Вашиот контакт го имам, затоа што случајот не е лесен, малце по-комплексен, според документите што ги видов, и не е така. Баш едноставен. Мислам дека најдобро би било ние да се слушнеме надвор од оваа емисија, да ни земаме простор. Јас ќе ви напишам мејл со мојот контакт број и ќе се видиме. Треба да се видиме за да се реши проблемот. Продолжете така. Ви благодарам. Се најдобро. Емисијата ви е убава. Да. Се најубаво ви благодарам. Само да кажам ова добро, на знаме беше како Клеопатра. Јавите се после емисијата ќе ви давам совет. Не, јас го знам случајот многу е комплексен и им реков да се мора да се видиме. Се шегувам. Не, тука јас веќе како се викаше оној со кушките? А, не, да. Имате кушко во двор? Не, не, слушајте 4 пута Джон Ленон. Не знам што. А, тоа беше Милов.